почнувам да верувам дека живееме во псевдодржава. Значи, ние веќе ги изгубивме атрибутите на држава. Па види, ние во Веќе здравството на луѓето не е важно, здравјето, екологијата е тотално ирелевантна. Сега ти седеше во 2020 овдека во Канал 5. И сум го направил првиот план за чист воздух во оваа држава, кој што ако се следеше до ден денес, помалку ќе беше за. И што направи ти, зошто не се следи? Зошто не рече Зоран Заев, јас си одам поради тоа што ова што се договоривме, ти не го исполнуваш, не те интересира здравјето на граѓаните. Јас после 20-та не бев заменик министер. Не беше, ама беше директор на пошта, кој што на 20 април, пази што на пресконференција, колегата Дуле вика, владата му препорачува на надзорниот одбор на пошта да го разреши Јани Макрадули, внимавај причината, Да. за да се подобрат состојбите и јакнењето на капацитетите на менаџментот. Со други зборови сака да каже дека Јани немал, имал нула капацитет за менаџирање. Ти тоа премина преку ова твојата СДСМ? Не.